Почитувани, ова е еден од амандманите кои што ги најавив дека ќе ги предложиме и го предлагам петти пат по ред, за издвојување средства во висина од 30 милиони денари за доизградба на канализационата мрежа во населено место Волково. Тоа е оној рурален дел од општината Ѓорче Петров, кој што навистина експанзивно се гради и кој што канализационата мрежа не е заокружена во целост. Општината има изработено проект, имаше една програма која што почна од Министерството за транспорт и врски во 2015-тата и почетокот на 2016-тата година. Програмата идеше во две фази. Првата фаза беше завршена, потоа имаше уште една втора фаза. Таа мислам дека е при крај. Сега ние бараме со колегата Мисајловски да се обезбедат средства во висина од 30 милиони денари, за да се отпочне можеби наредна трета фаза и да се заврши комплетно со цел ова населено место кое што навистина брои огромен број на жители и огромно пространство, за да се реши еден од најсериозните комунални проблеми. Како што кажав, доколку владата не покаже или мнозинството не покаже спремност за решавање и надминување на овој проблем, ние во четиригодишниот мандат кој што го добивме во октомври од граѓаните, ќе се трудиме и ќе бараме решение за надминување на истиве проблеми, но сепак сакам граѓаните да знаат дека општината, локалната самоуправа мора да има сериозен партнер во владата. Доколку продолжиме со буџети од 4,7 милијарди евра и да ги проектираме секоја година се поголем и поголем за 200 до 300 милиони евра, а не ги решаваме ваквите проблеми, укажува на тоа дека приоритетите во нашите буџети и планирањето на парите на граѓаните во централниот буџет едноставно не ја погодуваат поентата која што е суштинска, а тоа е дека за парите на граѓаните треба да се решаваат нивните најгорливи проблеми. При секое решавање на проблеми, приоритетите на граѓаните, доколку се направи одредена анкета, верувам дека сите тука си имаме запознаено со такво нешто, со оглед дека се занимаваме со политика и сме народни избраници, е важно првиот допир на граѓаните со државата, а тоа е сопствената улица, водоводната, канализационата мрежа и оние локални работи од локален карактер кои што ги обременуваат граѓаните во секојдневниот допир со секојдневниот живот. Затоа уште еднаш ќе ве замолам од мое лично име, мнозинството да ја преиспита одлуката и да гласа за, за да можеме да ги издвоиме овие средства со цел да го финишираме и да го заокружиме проектот за канализациона мрежа во населеното место Волково. Ви благодарам.